Добро дојдовте во урбаните вести. Голем пожар во атарот на село Чашка, општина Ѓорче Петров, зафати борова и друга шума. Во гаснење на пожарот се вклучени екипи на противпожарната единица Скопје, полициската станица Ѓорче Петров, вработени од јавното предпријатие Македонски шуми, како и вработени од комуналните единици од општината. Во продолжение следуваат денешните наслови. Учениците од основното училиште Коле Неделковски од 1 септември ќе учат во нови училници. Втора фаза од проектот за проширување на патот кон Теферич. Визер од 29 октомври нема да наплаќа дополнително за рачен багаж. Акција за собирање кабаст отпад во општина Аеродром. Основното училиште Коле Неделковски во општина Центар на 1 септември ќе ги отвори вратите за учениците во сосема нови услови за следење на наставата. Реконструкцијата во вредност од $60,000 е донација од Филип Морис Тутунски комбинат Прилеп. Филип Морис Тутунскиот комбинат Прилеп донира средства за нова опрема и реновирање на основното училиште Коле Неделковски од општина Центар, со цел да се подобрат условите за учење на децата, како и за работа на наставниот кадар. Замена на старите подови, нови врати, варосување на зидовите, реновирање на училишната библиотека, поставување ограда околу училишното игралиште, набавка на географски карти, смарт табла, нови клупи и столчиња за првачињата, лаптопи и прожектори, се само дел од проектот кој го финансира оваа компанија во износ од $60,000. Директорот на Тутунскиот комбинат Прилеп Михаел Солтер истакна дека донацијата на училишна опрема е значајна за обезбедување на еднакви можности за сите ученици, без оглед во кое училиште учат. Подршка и допринос заедници изузетно су битни за Филип. Придонесот за заедниците е исклучително важен за Филип Морис, како глобално, така и за Македонија. Еден од основните принципи на таквиот начин на поддршка е и нашата инвестиција во унапредување на условите за образование и обезбедување на исти услови за сите. Обезбедувањето на средства кои ќе го подобрат нивото на образование одговара во потполност со нашата мисија и филозофија. Односно реновирању училишта Коле Неделковски, кој веќе до сада постиже изврсне резултате, у потпуности е у складу sa нашим принципима и sa компанијском мисијом и компанијском филозофијом. Градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски рече дека ова ќе биде работно лето за општината, токму во насока на подобрување на условите во училиштата. Сме свесни идните генерации во нашата општина, во нашиот град, во нашата држава се создава токму во основните училишта. И затоа оваа донација и сето што го правиме е исклучително битно. Ова е таков период во нашата општина кога даваме приоритет повторно на основните училишта. Денеска е, фактички обележуваме донацијата и големото реновирање во Коле Неделковски. Вчера започна доградбата на Гоце Делчев основното училиште, кое што од 58 воопшто нема никаква доградба. Имаме сериозна потоа реконструкција во 11 октомври училиштето, каде што конечно ќе го решиме проблемот со водовод и канализацијата. Имаме потоа голема инвестиција, реконструкција во Кирил и Методи и во останатите училишта. Значи ова е едно работно лето, кое што го посветуваме најмногу се разбира на почетокот на школска година, да можеме да им овозможиме нашите основци што е можно подобри услови за школување. Директорката на училиштето Светлана Масларевска изјави дека ова е прв пат после долги години да се изврши вака обемно реновирање на училишната зграда. Ова донација е од суштинско значење за нашето училиште и многу ќе влие во подобрување на воспитно-образовниот процес и во квалитетот на наставата. Имено оваа година одбележуваме 60 години од постоење на Коле Неделковски, така да ова ни е навистина како еден роденденски подарок. Затоа што на 1 септември нашето училиште ќе стартува со нови подови, нови врати, опремени училници за кои што најмногу ќе се радуваат прво одделенците. Авиокомпанијата Визер со нови поволности за патниците. Зашто станува збор ќе дознаете подоцна во вестите. А во продолжение,
Почна реализацијата на втората фаза од проектот за проширување на патот кон рекреативниот центар Тиферич во должина од 500 метри. Со проектот се предвидува и трета фаза, за која општина Киселовода ќе аплицира веќе следната година и која, ако повторно биде поддржана, ќе овозможи проширување на последните 300 до 350 метри од патот. Почна реализацијата на втората фаза од проектот за проширување на патот кон рекреативниот центар Тиферич. Предвидено е проширување на 500 метри од патот, колку што беа опфатени и во првата фаза минатата година од црквата Свето Преображение кон населбата Пржино. Ова е реализација на втората фаза од проширувањето на патот кон Тиферич, која освен проширување ќе опфати и поставување нов асфалт, изработка на тротоар од левата страна и негово поплочување со бекатон плочи во должина од нови 500 метри, рече при денешниот увид на градижните работи градоначалничката на општина Киселовода Билјана Величанец Алексич. Ова, посочи таа, е втор начин како да се дојде до Припор, до Сопиште и до другите населени места во Сопиште, освен преку главната делница сообраќајница Христо Татарчев. Со проектот се предвидува и трета фаза, за која општината ќе аплицира веќе следната година и која, ако повторно биде поддржана, ќе овозможи проширување на последните 300 до 350 метри од патот. Со проектот е предвидено и поставување на осветлување, зашто следната година треба да почне тендерска постапка. Вкупната вредност на втората фаза на проектот изнесува 6.650.000 динари, од кои 5.539.797 динари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а 1.100.000 динари обезбеди општина Киселовода. Скопскиот плански регион како носител на проектот, преку Министерството за локална самоуправа, Бирото за регионален развој досега има инвестирано околу 11 милиони динари. Агенцијата за вработување на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика ја промовираа мирката за напредни IT вештини за млади до 29 години. Кандидатите кои ќе аплицираат не треба да имаат посебно IT познавање за да ги посетуваат курсивите. Со мерката за напредни IT вештини на Агенцијата за вработување на Република Македонија, 220 невработени на возраст до 29 години ќе поминат обуки за Java програмери и софтвер тестери. Тие професии се барани на домашниот и странскиот пазар, поради што квалификациите и сертификатот со кои ќе се стекнат младите треба да им помогнат да се вработат. За обуките што се реализираат преку ИПА проект од Европската Унија, како директен грант на Агенцијата за вработување на Република Македонија, се обезбедени 18.260.000 динари. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска денеска на пресконференција истакна дека предвидените обуки се за унапредување на вештините и знаењата на младите до 29 години во информатичките технологии. Според директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски, со обуките за Java програмери за софтвер тестери кои се барани како во Македонија, така и во странство, можностите за вработување се многу големи. Ирина Ивановска, раководителка на уделот за IT обуки во СЕМОС Едукација, посочи дека кандидатите кои ќе аплицираат не треба да имаат посебно IT познавање за да ги посетуваат курсивите. Курсивите им овозможуваат на кандидатите да се преквалификуваат, да се сертифицираат и преку нашиот кариерен центар на СЕМОС Едукација, да им овозможиме препораки за пракса или за вработување, рече Ивановска. Авиокомпанијата Визер со новина во полза на патниците. Од 29 октомври нема да се наплаќа дополнително за мал или голем рачен багаж во кабината на авионот. Нискобуџетната авиокомпанија Визер денеска најави дека од 29 октомври годинава патниците повеќе нема да плаќаат дополнителен надомест за голем или мал рачен багаж во кабината на авионот на оваа авиокомпанија. Патниците ќе имаат право да донесат еден дел од рачниот багаж кој ги исполнува димензиите од 55, 40, 23 см. Оваа торба е вклучена во цената на билетот. Ова представува зголемување од 50% во однос на претходната големина на бесплатниот додаток на багаж. Клиентите кои патуваат на или по 29 октомври 2017 година, кои веќе купиле рачен багаж директно преку каналите на Визер, ќе бидат надоместени со 120% од платената цена, префрлени на нивните ВИЗ сметки, соопшти Визер,
кој реализира летови од Македонија со субвенции од владата. Конјаниците активно се подготвуваат за 39-тиот интернационален конјички марш. Денеска ќе одржат тренинг на кеот на Вардар во општина Аеродром. Конјаниците кои оваа година ќе учествуваат на 39-тиот традиционален конјички марш по повод македонскиот национален празник Илинден, попладнево ќе одржат тренинг покрај кеот на реката Вардар, информира општина Аеродром. Илинденскиот марш 2017 што го организира Сдруженијето на граѓани од Горно Лисиче, Илинденски марш 1978, на кој ќе учествуваат 20 конјаници на возраст од 18 до 65 години, како и конјаници од различни градови, од Маврово и Горна Река, Чичево, Демирхисар, Свети Николе и Пешадија од Охрид, ќе стартува од општина Аеродром и ќе заврши на 2 август во Крушево. На повеќе локации во општина Аеродром во петок и во сабота ќе се одвива акција за собирање на кабаст отпад. Граѓаните кои имаат кабаст отпад од 7 до 9 часот и 30 минути ќе можат да го одложат пред своите куќи или згради. Општина Аеродром во соработка со град Скопје и јавното претпријатие Комунална хигиена во петок и в сабота ќе спроведува акција за собирање кабаст отпад. Акцијата в петок ќе се одвива во Ново Лисиче, реонски центар Аеродром, населбата Лисиче и Горно Лисиче. Граѓаните кои имаат кабаст отпад од 7 до 9 часот и 30 минути ќе можат да го одложат пред своите куќи или згради. Потребно е да се внимава отпадот да не го попречува движењето на пешаците и возилата и местото да биде пристапно за возилата на јавното претпријатие Комунална хигиена за да можат непречено да го соберат отпадот. Во сабота акцијата ќе се одвива во населбите Мичурин, Стар Аеродром, Острово и Јане Сандански. Под кабаст отпад се подразбира мебел и делови од мебел, бела техника, електрични апарати за домакинство, шпурети, ладилници, машини за перење алишта и за садови, бойлери и слични предмети, електронски апарати, компјутери, телевизори, музички системи и слично, но не и градежен шут. Делови од општините Илинден, Сопиште, Киселавода и Аеродром утре ќе бидат без електрична енергија, информира регионалниот центар за управување со кризи. Дел од корисниците на општина Илинден, Киселавода, Сопиште и Аеродром утре ќе останат без електрична енергија, соопшти регионалниот центар за управување со кризи. Според известувањето од Ева на Македонија, без електрична енергија во периодот од 8 до 15 часот и 30 минути ќе останат корисниците од село Ајватовци, Бунерџик, како и објектите на Интергрос, Завар, Амајлија и Гранд дискотека во општина Илинден. Од 8 до 15 часот и 30 минути дел од корисниците од булеварот Борис Трајковски, градилиштето Адора, дел од корисниците од улицата Иван Козаров, фирмите кај Тутунски комбинат, како и дел од корисниците од улиците Балканска и Жил Верн во општина Киселавода. Без струја од 8:30 до 15 часот ќе бидат корисниците од село Долно Соње, поточно од местото Брзовец на пат кон село Говорлево во општина Сопиште и од 9 до 11 часот. Без струја ќе бидат корисниците од улицата Анастас Митрев, број 1, 3 и 5, како и магазинот на картонажа лоциран во нивна близина во општина Аеродром. Следува период на стабилно време со постојан пораст на дневната температура, која во деновите од викендот на повеќе места ќе надмине 35 степени. Уве индексот во наредните денови повторно ќе има многу високи вредности и ќе изнесува 9.
И пред да се одјавиме уште една информација. Во рамки на одбележувањето на патруниот празник на општина Илинден, Илинден 2 август и националниот празник на македонскиот народ. Утре од 9 до 14 часот во Домот на култура Илинден ќе се одржи традиционална крводарителска акција. Во акцијата што општина Илинден ја организира во соработка со Црвениот крст на Република Македонија, може да се вклучат сите заинтересирани граѓани кои преку дарувањето крв ќе ја покажат својата хуманност и солидарност. Со оваа информација завршуваме за ова издание на Урбаните вести. Ви благодарам што не следевте, останете и понатаму со нашата програма. А за повеќе информации посетете и нашата веб страна mtm.mk. Од мене довидување.